сите пратеници имаат можност во моментот кога ќе закаже комисијата да дадат амандмани, ако треба нешто да се смени и ако законот помине, ние на најтранспарентен и отчетен начин тоа го направивме. Сите буквално услови од договорот се обзнаени, ги има целата јавност, ги имаат сите пратеници, ние сме достапни како повереници, јас лично како повереник, заедно со другите од службата, да објасниме нешто што не е доволно јасно. Не убедуваме никого, затоа што договорот е на маса, на крај се самите пратеници кои што треба да одлучат која ќе биде судбината на секоја една инвестиција. Што е